19-годишник по потекло од Македонија е главен осомничен за можен терористички напад на концертот на Тејлор Свифт во Виена. Во Австрија се уапсени двајца екстремисти, а еден од нив е осомничен дека планирал напад на некои од настаните во Виена, вклучително и на претстојните концерти на Тејлор Свифт. Еден од уапсените лица е 19-годишно момче со потекло од Македонија. Тој е уапсен во Терница, додека второто лице е уапсено во Виена. Во рамките на акцијата за апсење, извршен е претрес на куќата на 19-годишниот маж кој е уапсен, при што се одземени одредени предмети, како и пронајдени хемиски материи. Момчето наводно работело за хемиска компанија. Според неофицијални информации, неколку недели претходно се заколнал на лојалност на терористичката организација Исламска држава, а соседите за медиумите изјавиле дека неодамна забележале промена во однесувањето на младиот човек. Дотичниот 17-годишник истиот ден бил уапсен во Виена, но засега не се знае како точно бил вмешан во целиот план. Наводно е вклучен и трет млад човек, но тој моментално е во бегство.